Притисоците во Албанија врз македонското малцинство не стивнуваат. Имено, како што веќе информиравме, во намерата да се спречат курсевите на македонски јазик, образовната канцеларија во Булкиза испратила писмо до регионалната дирекција за порез Дибра и до тајната полиција ШИШ, во кое бараат да се прекинат курсевите по македонски јазик. Во писмото се вели: поаѓајќи од добиените информации од раководителите на школите и локалната самоуправа, како и потврдувањето на овие информации од страна на образовната канцеларија Булкиза, ве информираме дека во областа Голобрдо на почетокот во селата на општината Острени, а после во селата на општина Требиште, од физички лица без лиценци се одржуваат приватни курсеви на македонски јазик со учениците од школите. Лицата кои што одржуваат приватни курсеви на македонски јазик во спротивност со нормативните диспозити на предуниверзитетското образование и препораките на Министерството за образование на Албанија број 34 од 2.11.2009 година за организирање на активности во служба на учениците со предуниверзитетско образование се Или Халилај, Едлира Ала, Елида Адили, Роланд Даути. Горе наведените лица не се вработени во секторот за образование на регионот Булкиза. Од наша страна е контактирано со локалната самоуправа и надлежните директори на школите за прекинување на овие приватни курсеви. Меѓутоа, ве информираме дека во селото Требиште на општина Требиште и селото Пасинки на општина Острени продолжуваат со работа незаконските приватни курсеви на македонски јазик. Затоа бараме соработка и ваша интервенција за целосно прекинување на оваа нелиценцирана активност, затоа што лицата, како што наведовме и погоре, не се вработени во образованието и претставува тежок прекршок за законската регулатива што е на сила. Се истакнува во писмото што образовната канцеларија во Булкиза го испратила до регионалната канцеларија за порез Дибра и тајната служба ШИШ. Желбата на македонските деца во Албанија да посетуваат курс на мајчиниот македонски јазик им е скратена. Албанската држава врши различни притисоци со цел да ги сопре децата да учат на мајчиниот јазик. Со овие притисоци што ги прави албанската влада ги уништува основните човекови права, смета претседателот на Македонската алијанса за европската интеграција Едмонд Темелко. Македонската партија во Албанија, Македонска алијанса за европски интеграции, и прави сите напори за македонскиот јазик да се учи во сите делови на Република Албанија. Дел од тоа е и проектот за изучување на македонскиот јазик во последните три месеци што се спроведува во Албанија. Во моментот се наоѓаме во многу тешка ситуација каде албанската власт покажува неговата стара политика дека Македонци признава само во областа Мала Преспа и надвор од тоа не сака тоа право да го имат нашите браќа Македонци како што се од Гора и од Голо Брдо. Во моментот во областа Голо Брдо, каде овој проект за изучување на македонскиот јазик најде огромна поддршка, се прават лоши работи и големи притисоци од албанските власти за спречување на тој курс за изучување на македонскиот јазик. Ние како партија го осудуваме и преку нашата партија известиме сите меѓународни институции како што се ОВСЕ, каде беа и на терен, и властите во Албанија за да не остават слободно и да ја остават слободно децата да го учат својот мајчин македонски јазик.